Пратениците во Народното собрание на Бугарија денеска конечно ја донесоа одлуката дека обидот за формирање влада на Пламен Николов од партијата Има таков народ е неуспешен, пренесува БГНС. Сега председателот на Бугарија Румен Радев може да ја продолжи уставната процедура со доделување мандат на втората поголемина партија за да направи нов обид за формирање влада. Одлуката беше донесена со 105 гласа за, 60 против и 1 воздржан.